Девет мигранти од Сирија се пронајдени во автомобил што излетел од патот Валандово – Струмица, а возачот побегнал. Како што информираат од СВР Струмица, мигрантите се пренесени во прифатниот центар Винојуг во Гевгелија, а еден од нив се здобил со телесни повреди при излетот од автомобилот, бил пренесен во медицинскиот центар во Гевгелија. Возачот што управувал со автомобилот пак избегал од местото на несреќата. Според очевидците, автомобилот бил извлечен со дигалка и со помош на пожарникарите. Денеска во 6 часот и 5 минути во полициската станица во Валандово било пријавено дека на регионалниот пат Р1401 Струмица – Валандово, патничко моторно возило Ауди со скопски регистарски ознаки излетело надвор од коловозот, а во него се превезувале девет мигранти од Сирија. Денес, во 6:05 часот, во полициската станица Валандово било пријавено дека на регионален пат 1401 Валандово – Струмица, патничко моторно возило Ауди со скопски регистарски ознаки излетело надвор од коловозот, а во него се превезувале девет лица мигранти од Сирија. Еден од мигрантите се здобил со телесни повреди, констатирани во медицински центар Гевгелија, а увид на местото извршила екипа на полициска станица Валандово. Мигрантите биле пренесени во прифатен центар Винојуг Гевгелија, а СВР Струмица презема мерки за пронаоѓање на возачот на возилото кој го напуштил местото на настанот. Секторот за внатрешни работи од Струмица превзема мерки за пронаоѓање на возачот на возилото кој го напуштил местото на настанот, информираше портпаролката на СВР Струмица Александра Трајанова.